Prvo, moram da kažem da se soglasujem sa prvičnim ocenki, sepak spremo ona što go imamo kako informacija v teko na denot, mislim da državata, to go kažem i na nekoliko drugi ovakvi diskusiji, kada je povikan i koga sa golema čest mi je da dojdam da spodelam neko iskustvo sa експертите со јавноста и со сите вработени во цивил. Јас морам да кажам дека ние имаме се уште проблем, али денеска мислам дека изборите беа добро спроведени. Мислам дека ќе имаат добра оценка после подолг период на оценки со многу забелешки, но исто така, мислам дека најголемата заслуга за вака поминат ден на избори го имаат граѓаните, а граѓаните го имаат неколку циркуси, но овој пат им се приклучија и некои институции. Кои институции во предходни изборни циркуси се оградуваја од секоја реакција, затоа си има начин кој да го испита, како да го испита, зашто било така, може да се анализира. Сите ние што сме биле долго во изборните процеси, можеме да оцениме каде е проблемот. Јас видам дека државата стварно изреагира правовремено со сите можни ресурси да ја стабилизира ситуацијата и со одредени реакции во текот на кампањата. Но мора да се согласим едно. Овде ние имаме наблюдувачка мисија на опција ОДИХАРА која ќе е подолго време. И ќе остане сигурно и главниот тим и после вториот круг. И дека се ова локални избори и се со мнозински систем и тензиите се стварат во вториот круг. Значи, ако оценуваме по стандардите кои се предвидени за избори, до сега мислам дека, мораме да кажем, медиумите изиграа добро. Значи, имаше доста уедначен со исклучоци, тоа ќе си го дадат релевантните. Потоа, исто така, во однос на кампањата на равноправно представување и преку печатени медиуми, и преку билбордите, и преку другите начин ни беше избалансирано, значи сите беа повикувани равноправно и што е она најбитно, вроди со плод реакцијата на државата која сериозно упати апели да нема заплашување на граѓаните и граѓанките, да нема заплашување во однос на вработување, во однос на губање на работните места или за било какво санкционирање. И тоа вроди со под. Исто така се покажа дека, ке го видиме процентот, но мислам дека многу вроди под и начинот што сите со секаја дека можат слободно и дека нема да бидат следени како ќе гласаат. И сега прашањето директно околу изборната администрација, значи изборите не се завршени. Јас стварно се надевам дека овој пат ќе завршат и до крај како што беше првиот круг, бидејќи ние имаме лоши искуства со некои ситни инциденти во некои општини, па може да фрли друга слика на изборите. И затоа мислам дека изборната администрација, ако имало толку технички грешки, а и самите тие денеска во текот на денот најавуваат дека имало многу технички проблеми, но ги остранувале во текот на денот. Мислам дека тоа веќе не треба да се случува, бидејќи има сериозна администрација во Државната изборна комисија. Исто така, сите членови на Обштински изборни комисии се државни службеници кои имаат голем број изборни циклуси за себе, големо искуство и мислам дека не толико веќе да имаме технички проблеми. Значи, да не фрли сенка, но треба да се внимава, затоа што можеше резултатот да биде пример потесен и тоа да направи проблеми. Ние сме способни за тоа.
Ние сме ги измислиле сите тие работи. И со приговори, и со забелешки, и со ставање, значи, каде треба забелешка, каде не. Значи, јас стварно сум, по моје мислење, имавме добар изборен ден. Очекувам да се признаат резултатите. Исто многу битен момент и кој го ценат и сите наблюдувачи, не се случајно тука. Значи, очекуваат да видат како сега ќе реагираат партиите, како ќе реагираат кандидатите, дали ќе ги признаат резултатите, дали потоа фазата на постапки во Државната изборна комисија, да еднаш кога покаже пун капацитет и да ги решава преговорите без разлика колка ќе е бројот, на еден начин со кој ќе покаже дека, без разлика што има и представници таму на политичките партии, дека ќе, бидејќи ова го кажувам затоа што ова беа забелешки и од изборите од 2016. И мислам да не се повторувам и да не должам, сакав да кажам ова за затворениците, мислам тоа е недозволиво. Од 2016 имавме истите забелешки, повторно, јас не верувам дека за еден месец толку во затвор отишли од затварање на избирачкиот список, бидејќи нели се повикувале на тоа, на издржување на казна да отишле во меѓувреме, па и да отишле и тоа се решава, но едно од клучните прашања е дека со некои европски стандарди и во забелешката стои дека не може со административна пречка на државата да му се одземе на било кој кој има право на глас, да му се одземе глас. А ние веќе го правиме константно. Дали еден или 101, тоа е... Тие јавија за 5 дека решили, значи 45 официјално одбиле. Па ќе ја видиме и конечната бројка. Но таа бројка не се намалува, се зголемува. Затоа и списокот мислам дека е редно веќе да се расчисти таа дилема, и ако оваа држава не е способна да го прочисти и ажурира списокот, нека се оди на активна регистрација и да завршиме со таа приказ.